ова представа на нивната сцена, ова е втора оваа година како премиера што можеме да ја погледнеме. Партија Реми, представа која што ветува полни сали, представа која што ќе го привлече и задржи вашето внимание, актерската екипа одлична, режијата секако ветува многу. Се уште не можам да кажам затоа што ниту јас ја имам погледнато, ниту знам за што станува збор, токму поради тоа главните ликови ова утро се дел од нашата емисија, па можеби ќе ни откријат нешто повеќе или пак ќе чекаме прва премиера, односно предпремиера на 19 април, премиерата е на 20, 25 е следната изведба на Партија Реми, представа која што, како што кажав, ветува полни сали, а ние ќе бараме билет плюс за да ја погледнеме. Добро утро, ова утро за Јокица Лукаревски и Маја Велковиќ Пановска. Како се чувствувате ова утро? Добро утро. Добро утро. По будно. Имаме ли време за една Партија Реми овдека во студио на утро? Па, може и тоа да се случи. Само немате карти, не знам дали сте спремни. Јас сум. Вие двајца како доаѓате без карти, а Партија Реми најавувате 20. Нашата игра почнува малку подоцна. Така. Тоа е работата. Малку е брза. Значи имаме време, ама ветува представата, јас како што кажав и самото име и самиот наслов и вие двајца како главни протагонисти во представата дека ќе биде нешто што ќе се бара билет повеќе, па ја очекувате вие и самите премирати одзивот од публиката како ќе реагирате. Еве Маја, вас ќе ве запрашам, па што можеме да очекуваме? Какви се вашите очекувања пред се и ние како публика? Јас лично имам очекувања и тоа е нашиот влог, дека ќе се убаво ќе си поминуваме на представите. Има многу материјал за играње, многу интересен актерски материјал. Ние сме, јас сум прво пресрекна што добив таква можност да играм со мојот колега Јокица Лукаревски, кој за жал ќе ни оди во пензија. Што за жал, за радост да користи пензијата. И добив една можност, така, ова е типично актерска представа, да се, навистина, да едно саат и 20 минути, да имаме една, да речам, соработка, како да ја наречам, игра. Меѓусебна, ја мислам дека нема актер кој не сака да игра во една дуодрама, во кој која има, да речам, разни пресврти. Текстот е многу интересен. Просто е како по тобоган да се движиш. Има разни пресврти, разни ситуации. Тоа се двајца возрастни луѓе кои го изживеале поголемиот дел од животот, а сега живеат еден живот и се присеќаат на стариот живот. Зборуваат за среќата, за стратегијата во животот, за животот воопшто. И сега, бидејќи без оглед што станува збор за возрастни луѓе, јас мислам дека публиката е, дека представата е и за младата публика. Мислам дека може да дојде до интересни сознанија, представата има тенденција да има и комика во себе, така што мислам дека ќе бидеме многу интересни и привлечни. Јас сум сигурна дека ќе бидете интересни и привлечни. Еве Јокица пред пензија со една Партија Реми представа дуодрама, како што кажа Маја, на огромно чест и задоволство со вас на сцената. Сигурна сум дека ќе успеете за тие час и 20 да го задржите вниманието, познавајќи ја вашата актерска игра низ годините, па како вие се чувствувате, играте еден возрастен лик кој што ќе се присеќа на животот, на сите животни лекции, на среќата и сето она што низ животот. Да, да. Се работи за нешто што за мене представува извонеден предизвик, заради тоа што играме една представа која што е полна со пресврти, како што рече Маја, и е една ситуација која што мислам дека ќе ги заинтригира сите оние кои што ќе дојдат да ја видат представата, затоа што се работи за една состојба на животот и на духот која што ретко некој досега има презентирано, а се работи за Партија Реми. Реми значи игра на двајца, која што фактички значи и, како да кажам, во шахот, то значи Реми, нали? Пола-пола ги делиме работите. Меѓутоа, секогаш од нас еден настојува да надвладе над целата ситуација. И во таа борба за надвладување се случуваат разни пресврти, кои што се полни со одредени драматични и хумористични варианти, така да мислам дека представата ќе биде навистина добра, која што ќе биде доста гледана од публиката. Режијата на Виолета Джолева, која што еве ово утро не е со нас, но ние ја поздравуваме, соработката со неа. Па јас неколку пати сум работел со Виолета Джолева, јас можам да кажам само дека сум почестен што е она режисер во представата и што
ја знам незината, незиниот метод на работа кој што предизвикува апсолутна анализа на секој лик, што уште повеќе придонесува за една представа да добива еден висок квалитет. Рековте дека е навистина интересен текст, текст пун со предизвици. Може да ни кажете малку повеќе за тоа? Чиво дело е и секако од временски кога е напишана? Авторот се вика Доналд Ли Кобурн. Тоа е американски автор. Текстот е напишан, мислам дека е 74-та и има добиено Пулицерова награда. Игра на многу, дури и денеска се игра на сцените во Америка, се игра и на сцените низ Југославија, мислам дека и нека низ бивша Југославија. Мислам дека и некаде ја играат некаде на овие балкански простори. Ние играме повторпат. Повторпат, бидејќи пред 30-тина години партија Ремис играше исто во Драмски со доајените Илија Џуваликовски и Милица Стојанова. Тоа е една универзална, како да ви кажам, тематика која може буквално во секое време да се игра. Тоа е еден секогаш модерен текст, секогаш актуелен, бидејќи зборува за некакви животни вистини. Двајца се среќаваат во старски дом. Двајцата имаат потреба од некаков живот сега, тука, во тие четири дзида кои се многу тажни, исполнети со сеќавања, осаменост, пред се се здружуваат. Едниот сака постојано да разговара, а другиот сака да победува во таа партија Реми. И сега не знам дали треба да откријам, ама плановите, целите и на обајцата не им се исполнуваат. И тука е да практично судирот, да не откриваме, тука е судирот практично. Да, во секој случај интересна тематика и како што и самата кажавте, ова е представа и за повозрастната, но и за помладата публика. Еве Мани кажа дека оваа представа е играна пред 30-тина години. Дали може би сте имале можност да ја погледнете? Јас не сум ја гледал представата. Меѓутоа, од составот на актерската екипа, можам да предпоставам дека представата била исто интересна како што е и ќе биде и оваа. И мислам дека кога ќе се слушне името, кога ќе се чуе името на Милица Стојанова и Илија Џуваликовски, сигурно, тоа значи еден резултат кој што треба да се стигне во секој случај. А јас мислам дека ние и ќе го надминеме тој резултат. Јас сум сигурна и очекувам секако преполни сали да се бара билет повеќе за репризите. 19-ти е предпремирата, на 20-ти веќе се случува премирата, како што кажавте и вие самите очекувате дека салите ќе бидат преполни. Драмски театар ја враќа публиката во своите сали. Сведоци сме дека представите се бараат и се гледани. Да, Драмски театар направи една нова репертуарска политика, бар по мене. Мислам дека е постигната правата цел. Да се доведе публиката повторно, да се заинтригира публиката со одреден репертуар кој што ете има резултат евидентно и публиката се враќа, тоа е многу важно. Значи се отвара можност за уште повеќе и повеќе представи кои што ќе ја доведат публиката во Драмски театар, тоа фактички да се случи, да се постигне она ниво кое што го имаше Драмски театар пред години наназад. Така да, мислам дека сите ќе бидат одушевени со тоа што ете повторно ќе влезат во еден простор, кој што значи вистински театар. Да, мирисот на Драмски театар секогаш подсетува на оние моменти и оние времења кога навистина имаше редици на публика пред влезот и се бараа карти и немаше карти да се погледнат представите, да се надеваме дека тоа повторно ќе бидете случаи со партија Реми. Маја, како е да се игра со Ѓокица Лукаревски? Рековте дека ви е предизвик и задоволство. Катастрофа. Толку ли е лошо, како што вели самиот? Не е лошо, напротив, многу инспиративно. Бев поставена пред големи предизвици, право да ви кажам. Јас не сум исто така многу млада. Се предпоставам дека ќе се изнесам, ќе се на крајот сепак ќе добивам јас некоја битка. Многу е креативно да се работи со Ѓокица. Ние сме колеги кои порано соработувале, меѓутоа никогаш волку близко. Многу е важно каков е партнерот на сцена, бидејќи
представата ја создавате вие двајцата. Колку е добар вашиот партнер, толку сте добри и вие. Џукица е поискусен колега од мене. Заедно сме играли во драмски представи. Вие го знаете, може би публиката повеќе го знае од Хихирику, го знае од некои комични представи кои на нас не било задоволство да ги гледам и така натака. Џукица е бескрајно инспиративен колега кој може да ги понуди сите жанрови, како да ви кажам, ги игра без проблем. Да, сигурно сум дека и Ѓоке се уживаше во подготовките на представата со Маја и сите оние моменти на подготовка и на реализација на партија Рим. Да, апсолутно. Тешко ли е дуодрама да се изнесе на сцена? Мислам дека е еден од потешките видови во драматургијата. Мислам дека е потешко затоа што се работи за двајца во кои што буквално играат еден со друг зависно, апсолутно зависно, затоа што од репликата на едниот произлегува репликата на другиот и од состојбата на едниот произлегува состојбата на другиот, така да е толку врзано, тоа толку е кохерентно што просто мора да се игра апсолутно прецизно во секој момент, затоа што нема тука можности за некакви импровизации или дочекување или одмарање во одредена ситуација на сцена, туку со една динамика апсолутна мора да се прати целото дејствие за да може да се постигне резултат. Тоа беше апсолутно корисно и полезно да го остварам и да го направиме заедно со Маја, што ми е многу драго. И секако со апсолутната соработка и взаемно мислење со режисерот Виолета Џолева, што секако се надевам дека ќе вроди резултат. Се надеваме и ние. И чест и задоволство ние што секако бевте дел од нашата емисија за да ја најавиме премиерата на партија Рими, па се надеваме дека ќе имаме можност да ја погледнеме. И секако, Ѓокица, вас, како што ги кажа Маја на самиот почеток, да ви испратиме во пензија, но верувам дека ќе продолжите и понатаму да бидете дел од представите. Па знаете, мислам дека во природата на постоењето на еден актер, никогаш нема крај. Крајот настанува во моментот кога физичката и менталната сила ќе престанат. Значи, не функционираш. Тогаш веќе е крајот. И тогаш мислам, дури и тогаш мислам дека може би некој да ти понуди нешто, ќе речеш да, можам уште, иако не си во состојбата да го направиш. Значи, мислам дека, после ова се надевам дека ќе работам и понатаму. Ако ништо друго, бар можам да работам нешто што не е на сцена, туку е зад сцена. Да ви кажам искрено, ние се надеваме дека оваа представа долго ќе живее. Така што тоа што е Џукица во пензија, може би е поважно дека ми се чини дека тој слави еден јубилеј од 40 години на сцена, што е многу побитно од тоа дека оди во пензија. Вистина е дека за актерите, за нашите актери, пензијата е само административна. Ние се надеваме дека ќе играме многу години, бидејќи таа и минатата представа партија Реми се играше долго години. На крајот на криштата Милица, за која што ја споменувавме, се уште е активна. Така што практично нема пензија за актерите. Да, а верувам дека Милица ќе биде секако и во првите редови да ја погледне партија Реми. Секако. Дали за вас е предизвик посебен, што може би таа ќе биде дел од публиката? Па... Значи, Милица секогаш ми е предизвик. Јас со неја и сум играла во представи и таа е прекрасен учител. Знае одлично да гледа и проба, и представа, и да ве посоветува, и да ви каже кои ви се маните, и да ве пофали. Секогаш вака кога зборуваат актери во студиото, мене навистина ми представува посебно задоволство и среќа затоа што по она што го кажувате и погледот кој што го имате, зрачите со многу љубов и енергија за работата која што ја работите. Верувам дека е убаво да се биде во кожата на еден актер кога ќе се излезе на сцена и кога ќе се видат задоволните ликови на публиката. Тоа е една од можеби најубавите професии, меѓутоа е мачно кога нема да се најдете со партнерот и со режисерот и кога театарот нема да помисли на вас дека треба да се најдете на репертуар. Значи, има многу убави моменти кога ќе се најдете со вистинските луѓе да се работуват. Морам да истакнам само уште нешто што е многу битно во оваа цела ситуација и покрај тоа што, еве, јас, например, сум зачетник на нешто што значи традиција да се воспостави во драмски театар, на сите мои колеги кои што, ете, им следи пензионирање, ќе мора да им се дозволи, да им се даде таква можност да го одбележат оној творечки опус што го направиле во драмски театар,
со може би сличен проект на овој или не, не знам, меѓутоа да се одбележи во секој случај, што е едно благодарам, да не речам на куќата во која што си го посветил долг живот, долг период од својот живот за да создадеш една личност која што оставила извонреден, секако извонреден впечаток во театарот, и јас сум благодарен на тоа што ете се најде можност некако да се одбележи ова што еве јас веројатно ќе го доживеам. Да, и како што каже и Маја, не е важно дека одите во пензија, важно е што се прославува еден јубилеј од 40 години, да. Активно учество и голем број на ликови и представи кои што се уште ги паметиме, барем оние кои што редовно се дел од репертарот на драмски театар. Јас се сеќам многу ликови и многу улоги кои што сум имала можност да ве гледам, па навистина како што и сами одвелите, ќе биде убаво да на еден јубилеј се заокружи целата таа ваша работа, а вие и понатаму продолжите да творите и да создавате, се додека, како што и самиот кажавте, имате сила и можност тоа да го правите на сцената. Нас ќе ни биде задоволство редовно да бидеме дел од репертарот, па да ги следиме и останатите представи и ликови улоги и актерски игри кои што ќе ги поставите на сцената, можеби некогаш повторно заедно со Маја во дуо драма, но во секој случај голем број на представи во драмскиот театар, па да се надеваме дека ќе имаме можност што почесто да се сретнуваме во нашата емисија за да најавуваме и нови проекти кои што ќе вратат и ќе задржат публиката во театарот. Ви благодарам што ова утро ја најавивте заедно во нашата емисија Партија Реми. Ке ги поканиме гледачите секако премирата е на 20 април. Редовно може да го следат репертуарот на вашата страна, секако на драмскиот театар, па да повелате да погледнат и оваа представа, како и останатите во вашата куќа. Благодариме. Драги гледачи, тоа беше најавата на Партија Реми, представа која што својата премира ќе има на 20-ти во драмскиот театар, па доколку сте љубители, а веќе добро знам дека сте љубители на добрите представи, навреме обезбедете ги билетите за да бидете меѓу првите кои што ќе погледнат играта на Маја Велковиќ Пановска и Ѓокица Лукаревски во драмскиот театар, сето тоа под режија на Виолета Џолева. Ние тука правиме една музичка пауза со која што ја најавуваме нашата следна тема, како што и напоменав на самиот почеток, повторно стануваме во светот на уметност. Музички маратон на Плоштад Македонија од пианистката Дуња Иванова.